Во рамки на розевиот октомври, месецот за борба против ракот на дојката на светско ниво, во борбата со оваа болест преку едукација на жените се вклучи и клубот на жени на СДСМ од Битола. Со оглед на тоа дека оваа болест е многу застапена кај жените, почувствувавме потреба да се навратиме на оваа проблематика и сметаме дека почесто треба да се навраќаме. За таа цел поделивме и флаери на граѓаните из улиците во Битола. Да ја зајакнеме и да ја разбудиме свеста кај понежниот пол во врска со оваа болест. Впрочем, сите знаеме, болеста не познава ниту бои, ниту партии. Стручни лица од оваа област и членови на антиканцер невладината организација Животна искра ќе одржат предавање на оваа тема на трибината која организира клубот на жени на СДСМ од Битола под наслов Рана диагностика со одветен третман и едукација, а ќе се одржи утре во 18 часот во малата сала на Центарот за култура.